Дали конечно денеска се смирија страстите во собранието и кои се генерално информациите кои што доаѓаат од повеќето страни во парламентот? Борче, исто како и вчера, денеска продолжи седницата во една доста тензична атмосфера, вербални расправи помеѓу пратениците веќе се одвиваат овде подолг период. Седницава почна околу 13 часот. 2 часа се случуваше овде, би рекла, еден хаос помеѓу пратениците поради законот за работни односи кој што се дебатира токму во оваа сала во собранието, наместо во салата која што требаше, салата Борис Трајковски, која што вчера остана без дел од опремата поради инцидентот кој што се случи помеѓу пратениците и председателот на Комисијата за европски прашања Арбер Адеми. Единственото барање на ВМРО ДПМН е да се овозможи на сите пратеници кои што сакаат да кажат нешто за законот, зошто овој закон не треба да се носи по скратена постапка и токму во Комисијата за европски прашања со европско знаменце, барата процедурални обраќања кои што замени председателката на оваа комисија, која што денеска председава со комисијата, со седницата, наместо председателот Арбер Адеми. Таа вели дека веќе дневниот ред е изгласан и дека треба да се остави простор на представникот кој што пристигна овде од Министерството за труд и социјална политика да го образложи законот. Прво дојде министерката за труд и социјална политика Тренчевска, а потоа и незиниот заменик, но тие не стигна да кажат понешто со оглед на тоа што навистина завладеа овде еден хаос помеѓу пратениците и не продолжи некаква суштинска дебата. Јас предлагам овде да чуеме дел од атмосферата за тоа што се случуваше пред неколку минути овде. Не, таму е, таму е. Еве во мојот телефон, господјата Дамина Стојановска, гледа кој ми се јавува и кажува пред сета јавност. Ова е нарушување на приватноста. Ова е смешно што го правите. Се смее. Ова е смешно што го правите. Велите дека вчера се утврдил дневниот ред. Дали некој од нас имаше право да предложи дополна на дневен ред? Не, не ни дадовте можност. Значи, не го почитувате деловникот. Прочитете што значи тек на седница или на комисија. Треба да... Епа, прочитајте. Прочитајте. Не може затоа што ќе завршам, тоа што ќе продолжите. И продолжите со ова што ве прашувам. Не по тоа што ви го имаат напишено, дека треба да продолжите со седницата. Ваша цел е да ја завршите седницава, не да ја почнете. Вчера неизбежниот скандал беше монтиран, предизвикан, провоциран и све знаете, све знаевте. Никогаш, некогаш не е битно само последицата, понекогаш е многу битна и причината зошто доаѓа до одредена ситуација. Преминуваме на претрес по амандманите. Амандман 1. Ама дајте ве молам. Отвара претрес по амандман. Колешке, колешке. Андријана, а што вели пратеникот Адеми кој вчера фрлаше со предмети кон пратениците од опозицијата? Борче, тој немаше официјална пресконференција за да даде свое образложение зошто се случи еден таков инцидент токму овде во законодавниот дом. Ние сосема случајно го сретнавме пред влезот на собранието, каде што тој застане и одговори на нашите прашања дека всушност жали за тоа што за таа сцена како што вели која што може да ја проследи целата македонска јавност. Тој вина кај себе не гледа и смета дека тој бил испровоциран и сето тоа што се случи практично вчера попладнето е сценарио смислено од опозицијските партии, директно ги обвини пратениците од ВМРО ДПМН за кои што вели дека тие одработуваат за странски, за туги интереси и дека не се однесуваат европски, како што вели, како што доликува на една комисија за европски прашања. Го прашавме и за дообјаснување, дали тој смета, дали нормално еден председател на комисија или пратеник кон своите колеги да фрла со предмети и да дозволи да се случи еден таков скандал и да биде испровоциран, тој смета дека, како што реков, вината не е кај него и не гледа простор, не гледа причина зошто треба да се извини. Од опозицијската ВМРО ДПМН денеска целата пратеничка група побара тој да си даде оставка, да му биде одземен пратеничкиот имунитет, а побара и од обвинителството да постапи за ова, за овој случај од Синокја. Да ги чуеме аргументите и на двете страни.
Јас се извинувам за сцените кои беа испровоцирани од страна на опозицијата. Тоа да биде, да не биде јасно. Треба да го прашате Антонио Милошовски, бидејќи он целосно ја провоцираше оваа ситуација. И исто така ми нанесе и повреди на моето работно столче, на моето работно место. Јас не отидов во неговото место, кај што седеше, и да го земам неговиот микрофон и да не му дозволувам да зборува, но тој беше што не ми дозволуваше мене. Јас изразувам жалење што јавноста е сведок на вакви непријатни сцени испровоцирани од опозиција, кои се мотивирани на странски агенди за дестабилизирање на Република Северна Македонија. Тој ги оневозможи пратениците Снопче, Азири, мене, Милошовски, Петрушевски, да го искористат деловничкото право да предложат други точки. Кога беше спречен од колегите пратеници, тој се изгуби тотално, почна да навредува, да влече и удира, да уништува инвентар, па дури и намерно да фрла цврсти предмети, од кои еден го погоди колегата Азири директно во главата. Основот за ова насилие е носење на закон за противправно продолжување на мандатот на кацарска судиите и русковска обвинителите, кое владеачкото мнозинство се обидува шверцерски да го протурка. Повикуваме јавното обвинителство да реагира, а во исто време бараме да се симне имунитетот на пратеникот Арбер Адеми и да одговара за насилството во законодавниот дом. Борче, синоќа државниот секретар од Министерството за култура Валмир Азири на Фейсбук напиша дека антиалбанец како Милошовски заслужува и повеќе. Времето на продавачите на магла заврши, а новите генерации албанци ќе им ги скршат рацете и нозете на сите што ќе се обидат да ги понижат албанците. А ова ваква порака упатена на социјалните мрежи беше повод денеска пратеникот Антонио Милошовски да поднесе кривична пријава против него во полициска станица, а во негова одбрана застана и целата пратеничка група, па која што побара од премиерот Ковачевски да го разреши државниот секретар во Министерството за култура. Во одбрана на Адеми, да повторам дека беа дека застанаа од СДСМ, дуи како и од кабинетот на председателот на Собранието Талат Џафери. Седницата овде продолжува за околу еден час. Ние остануваме овде и секако со нови детали во вестите во 18.